Овој контингент на вработени во јавниот сектор е добар контингент за наставни избори. Значи, тоа е добро власачко тело кое што се држи под контрола. Токму и затоа може би се крие оваа бројка. Има луѓе, видете се, го занемаруваме квалитативниот аспект на јавната администрација. Ние имаме јавна администрација која што е квалитетна во еден дел. Е професионална. Јас познавам многу луѓе во јавната администрација кои што се добри професионалци, се многу квалитетни. Но има исто така многу голем број кои што не работат. Едно може би седат дома, примаат плата. Значи не е работата луѓето да ги ангажираме само од политички аспект. Власта да се фали дека толку сме вработили, сме го покачиле процентот на вклучување на албанците во јавните институции, а од другата страна тие само земаат пари од буџетот или од автоматот таму во пред банките или во разни институции каде што ги има банкоматите, но врска нема, никаков контакт нема со институциите.